Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите гриоти со фастаци. Во тенџере на оган го налеваме сокот. Го додаваме шеќерот. Го додаваме румот. Во тенџерето со растопениот шеќер го додаваме густинот. Откако смесата ќе ја добие потребната густина, ги додаваме вишните. Промешуваме. Го тргаме тенџерето со филото од оган. Чоколадата за готвење ја кршиме на парчиња. Ја ставаме во тенџере на оган. Го додаваме маслото за јадење. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од оган. Со кафена лажица од чоколадата ставаме во хартиена корпа. Со четка со чоколадата ја премачкуваме целата внатрешност на корпата. Постапката ја повторуваме со сите корпи. Откако чоколадата ќе се излади и ќе се стегне, ги отстрануваме хартиените корпи. Чоколадните корпи ги полниме со филот. Врз филот ги нанесуваме претходно исечканите фастаци. Гриотите со фастаци ги ставаме во хартиени корпи на чинија за сервирање. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 20-ина минути. Добар апетит!